Како сте, другарчиња, и добро дојдовте во новото видео. Денеска ќе снимаме 5 видови играчи во Ninja, Puss, Bohin, Warion, Kung Fu, Karate, Finger. Извинете што толку долго нема гейминг видео, но мислам со следно е гейминг. Значи, бето, следно видео е гейминг видео. Така да, ајде започнеме со ово видео. Првиот вид играчи е тој што многу знае да се тепа. Значи, само не знае, ништо само знае се тепа и мало и да се сака поведва. И тој мислам дека најакиот вид во таа игра. Вториот вид е... Видам дали снима, ќе ми кажа. Вториот вид играч е тој што знае да се трди и да го мани. Значи, се трди и го мава. И тој така изненак и тој, значи, многу знае. Така, не знае, не знае од близко степа, туку само да се трди, само трди, да го мани, трди, да го мани. Само тоа го знае тоа. Третиот вид играчи во ова игра е спротивното. Тој што многу се фали. Значи, се фали за се, јас сум најаква или не знам, јас сум најаква геймер, значи се фали се. И да, се фали, некој вели не се фали многу. И ме поеќате. Освен тоа, слабо се фали. Четвртиот вид е тој што многу знае да се брани. Во играта има на контрола, да можеш вака да се одбраниш вака. И тоа што многу, значи не знае да се тепа, само да се брани знае, не знае да се тепа. Значи, тоа не е слаб, не е ни јак вид, ама не знае да се тепа, само знае да се брани. И пети, чели сни ово, окей, блед. И петиот вид и последниот вид за ова видео е тој што не знае ништо да уклучи, не знае да, значи инсталира играта, не знае да уклучи, значи не знае да уклучи играта. Не знаеш, не знае англиски, не знаеш што е старт, не знае ништо. Да уклучи после однак ќе го елиминират, не знае да се тепа. И тоа е речиме најслабиот вид во таа игра и тоа. И тоа беше тоа, другарчиња, за ова видео и се да даме еден поздрав. Ова видео поздрав до Лео да Бест, што пиша ќе поздрав. Поздрав. Поздрав до Лео да Бест, што пиша најубав коментар. Ке ме поздравам, ако пиши дубај коментар за мене, тој пиша најав коментар, поздрав до Лео да Бест, ако гледало видео, поздрав до тебе, брат. Ако пишиш уште дубај коментар, пак имаш поздрав во ново видео. И поздрав до него, и поздрав до сите на крај, и се ние се гледаме на едно видео, се надевам гейминг, да речим. И чао!